Во источниот дел на Република Македонија во село Куклица Кратовско се наоѓа геолошки резерват Весела свадба, кај народот познат уште како Куклици. Геолошкиот резерват Весела свадба е ремек дело на природата, но кај народот постои легенда за скаменетите сватови. Во селото Куклица, кое е поделено на горно и долно мало, живеел Неймар Дзидар. Тој бил голем мајстор, а воедно бил и голем лажбо. Кога решил да се жени, мајсторот им закажал свадба на две девојки во ист ден. Едната од Долно Маало била многу богата, но не била убава. Втората од Горно Маало пак била сиромашна, но многу убава. Мајсторот одлучил да се жени со девојката од Долно Маало. Кога слушнала тапани и гајди, девојката од Горно Маало се зачудила зошто сватовите не дошле кај неа. Затоа решила да слезе до Долното Маало и да провери што се случува. Ја видела сватбата и сватила дека мајсторот решил да ја земе богатата девојка. Тогаш ја фрлила клетвата. Да даде Господ сите да се скамените. Во моментот кога младенците се бакнале, клетвата се остварила и сите сватбари се скаменили. Скаменетите сватбари и денес сведочат за гневот и за болката на несреќната девојка. Селаните го викаат местото Весела свадба, зашто сватовите останале насмеани, а младенците се скаменили во нежна преградка. Поради овие скаменети кукли, местото го добило своето име Куклица. Во резерватот има 148 кукли или земјани пирамиди. Народот на секоја кукла и има дадено некоја улога. Например, кум, старосват, чичко, стрина, сватови. Највпечатливи се невестата и младоженецот, кои се придружувани од деверот и деверицата. Науката пак дава своја мислење. На просторите каде што се куклите, имало езеро. Со истекувањето на езерото почнува нивното моделирање. Во геолошкиот резерват Куклица најдени се фосилни остатоци од дендрофлора, скаменети дрвја, што го прави овој резерват еден од единствените три резервати во целиот свет. Научниците велат дека камените фигури се создале пред 10 милиони години, кога се уште немало луѓе на планетата. Како и да е, ваква свадба нема никаде во светот. Е, ова моја чудесна земја.